Говорот на омраза веројатно секогаш ќе биде присутен, меѓутоа во некои периоди помалку, во некои периоди е поинтензивен. А јас се плашам дека живееме сега во актуелност кај што говорот на омраза е особено нагласен. Меѓутоа јас ќе се осврнам на она за што треба накнадно да зборувам, а тоа се етничките феномени во македонското општество. Резултатите од повеќе истражувања, почнувајќи од 95-та до 2015-та година, кои што за среќа откриваат не големо, меѓутоа сепак мало поместување во однос на приближување на етничките групи едни кон други, намалување на предрасудите, свес дека треба да се учи, зголемена свес дека треба да се учи јазикот на другите покрај собствениот јазик, намалено влијание на религиозноста врз меѓуетничката комуникација, намалена желба да се споделува просторот само со припадниците на собствената заедница, туку онака искажан став дека другите не пречат, намалување на дистанцата во она што во социологијата се нарекува примарно типски односи, оние директните лични односи меѓу луѓето, кај што повторно се забележува дека иако, да речеме, трите најдобри пријатели се бират во рамките на собствената заедница, меѓутоа се покажува интерес за дружење и со другите заедници, односно јас би констатирала дека покрај сите турбуленции што ги преживуваме, на повидок е подобрување на меѓуетничката клима во нашето општество. Во Македонија се случи нешто што јас би рекла дека се случува на секаде во светот, особено во мали општества, кај што една група посака Македонија да ја врати назад, да направи средновековно општество во кое што ќе важат средновековните принципи на регулирање на односите, и чинам дека тоа беше основната причина за она дистанцирање, конфликт во рамките на македонската заедница. Се надевам дека на повидок е излез од постоечката ситуација, свртување напред и заборавање дека подобро е да се биде, да се живе во средновековно општество отколку во современо општество, особено што живееме во 21-виот век. Денешниот настан што го организираме по повод на Денот на Европа е еден од настаните, односно активностите кои што ги организираме заедно во соработка со ОПСЕ, активности поврзани со антидискриминација, говор од омраза и криминал од омраза, се со цел за да се подигне нели ова знаењето кај студентите во овој правец, односно во оваа насока. Го одбравме токму Денот на Европа затоа што ОПСЕ и Европската унија се поклопуваат во вредностите кои што ги промовираат, и не само заради тоа, затоа што генерално искоро сите земји членки на ЕУ се и земји членки на ОПСЕ. Денеска промовираме книги во издание на Правниот факултет. Еве едната книга е токму «Миграција на море». Ова е книга која што произлезе од меѓународна конференција која што се одржа во Охрид во 2015-та година. Понатаму презентираме од областта на миграцијата на море се разбира, на меѓународното право на морето. Ке презентираме годишниот зборник, студентското списание, извештајот на ОПСЕ, за кој што претходно нели говореше професорка Марија Ташева, и секако ќе ги презентираме изданијата Balkan Social Science Review, тоа е списание на правен факултет, и годишните зборници за кои што ќе говори колешката Марија. Да, јас конкретно ќе имам таа чест и задоволство во рамки на овој настан да ги промовирам двете изданија на правниот факултет.
тие се всушност независни едно од друго, но ете по некоја случајност сум уредник и на двете, ким би задоволство да ги промовирам. Значи прво тоа е Balkan Social Science Review и тоа е меѓународно научно списание кое што основано страна на правниот факултет пред 5 години, почнувајќи од 2014 година кога имаше своето прво издание, излегува два пати годишно, каде што професори, научни работници, но и истражувачи кои што се надвор од професорската дејност може да објавуваат свои трудови во областта на правото, политиката и другите обштествени науки, со тоа што ова е списание кое што живее и електронски преку порталот, односно платформата Open Journal System на Универзитетот Гоце Делчев и во печатена верзија, со тоа што го издаваме во печатена верзија два пати годишно, во јуни месец и во декември месец. И второто издание направен факултет, кое што исто така ќе го промовирам, тоа е зборник на трудови од третата меѓународна научна конференција во Организација на правниот факултет, кој што се одржа на 1 и на 2 септември минатата година, значи 2016 година, кога имавме околу 80 учесници од Македонија, Србија, Хрватска, Русија и кои што, освен што ги презентират своите трудови на денот на конференцијата, тоа е дводневна конференција, значи 1 и 2 септември, ги објавуваме и во рамки на зборник на трудови во печатена верзија, со тоа што ова година исто така традиционално на 6 и 7 септември ја организираме новата четврта поред меѓународна научна конференција на правниот факултет со наслов Обштествени промени во глобалниот свет. Но битно е се напомене на овој настан дека за прв пат во рамките на Универзитетот Гоце Делчев остваруваме соработка со Ликовната академија, односно со студентите од Ликовната академија, кои што одлучија да ни се придружат со нивни дела постари од областта на човекови права, антидискриминација и говор на омраза. Значи, еден вид нели на покренување не само на правните студенти, туку и општо на соработката со студенти од Ликовната академија под менторство на професорката Јана Јакимовска.